Утринци да не би биле утринци ако не се трансформираат. Не се трансформираат, не трансформираат гостите. Да, еве гледат успешната мото приказна на Бранко Кипровски Кипро, тоа ќе зборуваме во продолжение, полека само зашто ќе пукнат овие панталони. Има бројни пехари, иако Бранко рече ова е само мал дел, така? Ова е само дел од експонат. Има уште милиарда други. Не, уште многу, но има. Но има. Така, символички милиарда. Може да станеме да не видат вака како изгледаме? Па мислам дека сме сосема добри репрезентативци на она што го прави нашиот Кипро. А и мора да признам, многу добро ни стојат. Сериозно, јас утрово кажам на Цице, вакви девојчиња низ Скопје не достасуваат. Ке. Нели? Вака да бидат сите. Мислам дека сега може да те земат за како ги викаат Кипро? Боли девојки. Greek girls. Greek girls. Ова Greek некако ми е така, како грчки девојки. Тоа е тоа. Шегам, да. Бранко го гледате во продолжение, вака мал не изгледа колку што се гледам на излез, ама... А всушност е голем човек. Многу голем човек. Многу се радуваме што ја добивме поканата пред известен период и тоа ни кажа дека живееш во Лондон со семејството и дека веќе два месеци си тука во Скопје и едноставно се најдовме на иста фреквенција со утринците и еве тебе кај нас во студио. Да знаеш дека многу ни е драго што е обострана поддршката. Да, секако, значи јас сум тука два месеци и едноставно се навлеков на вас, на таа позитивна енергија. Честитки за организацијата. Сигурен сум дека недостасуваше нешто вакво во македонскиот етер. Мислам дека оваа енергија им недостасува на многу европски земји. Секоја чест, немам што да кажам. Навистина ни значи. Вака срцето ни го стопли. Навистина ни значи и во име на сето тоа се надеваме токму дека и ова пријателство од сега понатаму навистина ќе биде долги години Кипро. Абсолютно. Нешто не избрифира по телефон, меѓутоа ние сериозно едве чекавме да. Леа, добро ни стоја, зели јас се заљубив во опремава, да не знам дека толку добро може да стои. Мора да признам дека Кипро многу подобро изгледа дефинитивно. Многу подобро, сите Кипро, може ли да ни кажеш пред се што правите во Англија, зошто животот ве наведа некако натаму да појдете и да останете или да живеете? Дали она што го работиш и за кое што денеска ние ќе зборуваме всушност, го практикуваш и таму? Инаку не е успешна мотоприказна, грешка наша, успешна автоприказна. Утрово со мотоциклизам те поврзавме. Ако не сте далеко, значи како хоби исто се занимавам со мотоциклизам. Не е на професионално ниво. Еве баш последниот период имав и повреда, па малку одморив дома, да, со крос мотор. Со мојот другар Сашко редовно возиме. Така го исполнуваме слободното време. Што се случува во Англија? Во Англија компарација не се прави. Или да речеме како е развиено тамо, како сегмент автомобилизмот и самите трки? Наједноставно кажано, ако спомнеме само Силверстон, ако спомнеме Формула 1, ако спомнеме некои тимови како Мекларен и други, се работи за центар на автомобилизмот, светски центар на автомобилизмот. И самото тоа кажува за можностите кои што би ги имале таму и кои ги имаме тука. Значи, е неспоредливо. Од друга страна, гледано, тежината на автомобилизмот кај нас, еве и во една југо класа на луѓето можеби им изгледа многу обично, веќе се докажа дека наши учесници кои што веќе биле успешни во југо класата доминираат апсолутно во светски ранг надпревари низ Европа. Така да, значи не само од нашата земја и од други соседни земји, сето тоа изгледа на луѓето едноставно, меѓутоа кога ќе се отиде надвор од нашите граници и самите сваќаме дека сме доста конкурентни. Иако немаме тренинзи буквално никакви, познавање на патеките никакви, се работи за хемија, се работи за талент, се работи за љубов. Концентрација добра. Поврзување. Поврзување. Кога има љубов и таа хемија што ја кажувам, се подразбира на се друго. Јасно. Спомена како југо модел, ова ми е уште како мал. Се сеќам, ти велиш, малско дете сме, дефинитивно сите сме биле малски деца и уште помнам во некој од населбите на времето во 90-тите години дека многу мои пријатели ги адаптираа своите стари модели на југо во, во тркачки коли. Сите бевме значи подложени на таа мода. Еве јас лично возев застава со еден. Се вадеа седишта, да. Се правеше болидот. Застава со еден, дури беше модифицирани со други седишта, друга шалтабла со други команди. Значи тоа беше љубов. Не верувам дека
Не верувам дека некој од било од луѓето кои што настапиле во автомобилизам во нашиот шампионат дека немал такви возила преправени. Значи, во можност во рамки со финансиските средства кои што располагаме, значи се уште постои таа љубов кон југовците. Имаме многу млади возачи кои што еве последниве неколку години веќе настапуваат со југовци, има доста југовци кои што просто се... Просто дегресија, дали дел од семејството така? Да, моите кирикички и моите најдобри поддржувачи, значи Матеја и Леона. Се надевам дека ќе ги направиме уште повеќе горди со успеси на дворот Македонија. Бранко, споминавме бројни пехари се во студиото, има уште многу, како што веќе кажавме. Кој е последниот најзначаен успех, да речам, за тебе? Што... Видете, во секоја од овие награди има вложено труд, љубов, внимание, жртва. Жртва се мисли на... На семејството, на слободно време, да, претоставувам. На финансиите кои што се необходни, нели, за користење секојдневно. Сето тоа е одвоено. За денес имаме, замислете колку трки не се завршени, со дефици, со трошуци и така натаму. Ти најмногу го имаш тоа како искуство. Јас ти споменав дека трките, кога почнуваат, да речеме, да доживуваат една убава експанзија, кај нас конкретно на македонската сцена, пред да заминеш, нели, понатаму и на големите светски европски сцени, па и, нели, како што спомена Цеце и твојата, веќе сега локација на живење Лондон. Па видете, јас мислам, сметам сега за себе, можам да зборувам, дека, пошто настапувам од официјално 2001 година, со доста неконкурентни возила. Значи, тоа не сакам да звучи како жалење или нешто. Тие биле можностите, со тоа сме се надпреварувале. Меѓутоа, од првата трка, многу луѓе кои што го следат спортот и се еден вид вовлечени во него, значи има многу позитивни мислења за моето возење. И сето тоа ви дава волја за следниот чекор. Мотивација, апсолутно, да. И со самото тоа продолжувате, не размислувате како ќе се дојде до средства, спремни сте да чукнете на секоја врата, спремни сте да излезете со наведната глава. Тоа е затоа што и визијата и мислата е чиста. Апсолутно, значи, пак ќе кажам, не се бира начин како се дојде до средства, мислам на легален начин. Јасно. И значи јас сум бил таков, сум тропнувал на повеќе врати, од повеќето сум излагал, значи без никакви поддршка, без никаква поддршка. Меѓутоа имало луѓе кои што имале разбирање, кои колку можел, можам да се потсетам дека 2003 година беше, мојата кола беше најзалепена со спонзори и сите колеги ми викаат, натпреварувачи, вика, што направи? Вика, што е со ова? И кога почнав да им кажувам за какви суми се работи, едноставно ми честитаа на храброста, на одлучноста. Тоа е тоа. Како не? Ова се препознатливите трки на Водно? Да, ова е патеката Водно, една од... Каква патека е во поглед на тие квалификации, или велите кога се напреварувате, не ги знаете патеките и така натаму? За странци, Водно патеката е добра, може да се пофалиме како дека... Како не, една од најреспектираните патеки на Балканот. Редовно имаме гости од Бугарија, Србија, Босна, Црна Гора, значи од сите земји каде што можат. Мислам дека доаѓа и не мислам, него сигурно доаѓа и словенци, затоа што патеката се возеше и за време на југословенскиот шампионат, доста респектирана патека. Се уште, ти споменавме дека овој викенд со Цеце... Минатиот викенд имаше многу добра организација на Водно. И навистина беше добра организацијата. Да, имаше добра посетеност и од публика, имаше добра посетеност од натпреварувачи. Лично бев на самата трка. Имаше сега и несакани удеси, кои што се исто така дел од надпреварите. Меѓутоа, се тоа, поради добрата организација, помина во вистинско светло, уживавме сите. Мада, нели, пошто температурите беа малку пониски, затоа и беше и баш причината за тоа што имаше некои несакани инциденти. Кипро, може ли, за колку години кариера зборуваме? Сега, бидејќи се бројки... Видете, имаше доста сезони каде што сум настапувал поради финансиски причини само една или две трки, каде што возилото не било комплетно подготвено. Од причини што имав баш среќа да бидам поддржан од навивачка група која што сама се склопи. Стршлени, за тоа ќе разкажеме доволително. Стршлените. Посебно сум горд на нив, затоа што познавајќи ги сите тркачи, многу бројни асови од Македонија ме одбраа баш мене, едноставно препознаа веројатно,
кој заслужува да биде поддржан. Си препознале идол и тоа е тоа, нели? Јас сум благодарен и што да кажам? Ке ни раскажеш за застрашлените, меѓутоа сакам да прашам, кога ја споменав бројката и кариера, мислев на огромниот бекграунд кој што го имаш зад себе и големото искуство. Како беше на почетокот, како е сега? И што можеме да ги советуваме ве младите кои што сакаат да бидат дел од оваа спортска приказна? Какви се условите кај нас? Може ли да се успее? Еве денес дали поддршката, дали подобро може би? Да, ете во поглед и на тие финанси и така натака, жртвите кои што ти ги спомена. Има ли разлика во од времето во кое ти почнуваш и ова сега? Па јас мислам дека ништо не е драстично променето, останува се исто, најчесто успеваат да ги извозат сите трки, сите шампионати и оние колеги, да кажеме мои, кои што имаат приватни компании и приватни фирми, кои што не мора да молат за спонзорство, за поддршка. Тоа е најчесто, меѓутоа имаме исклучоци каде што успеваат, нели, и со спонзори, и со поддршка, и со помош, например, од пријатели. Има луѓе кои што не сакаат да се рекламираат, меѓутоа помагаат во спортот. Тоа е, да кажеме, секоја сезона има по некој што е така поддржан. Затоа што има луѓе кои што го сакаат овој спорт, меѓутоа не сакаат, нели, да бидат објавени. Различни ситуации имаме во автоспорт. А во поглед на речеме на поддршка на реквизити така натаму, како ние располагаме туку кај нас? Со оглед на тоа дека веќе велиш и водно едно од најубавите мамки можеби на Балканот за трка со автомобили. Да. Па, што да кажам, пак се сведува на тоа да, ако имаме добра организација, ќе имаме и добре трки и добра посетеност. Да. Кипро, ме интересира исто и за еве сте ги спомна и младите генерации. Верувам дека денес заради безбедносни причини родителите ќе ете, ги советуваат, па немој случајно да не се да, друга проблема така натаму. Имаш ти такви проблеми? Тоа сакам да кажам, дека не можеш некогаш она што го носиш во себе интензивно, она што се вели, ако си сосема воведен во целата приказна, како може некој да те спречи, би бил многу тажен доколку не би можел да се реализираш. Да, тоа е најголем проблем кој што јас го имав. Мојата мајка еден денеска вика, што помалце трки, помалце стресови, помалце можности за инфаркт. Лично од нејзино искуство. Мојата сестра исто преосетлива, мојата сопруга, значи не го дуваат едноставно, се познава немир пред секоја трка. Нескротлива енергија. Поготово знаат дека не сум од возачите кој што ќе пушти газ, од тоа кај што може да се помине, ја стално додавам уште малце. И тоа е можеби разликата од оние што се спремни и подготвени додат да возат за прво место и од останатите. Едноставно кај тебе има поинаков тип на критериум и дисциплина која што ги можеби. Па не знам, тоа се граничи со лудост, веројатно. Тоа велам јас. Не се гордеам на тоа. Да, меѓутоа тоа е моментално и верувам дека е особина на сите спортисти што можат да се одвојат од останатите. Ова што моментот да го гледаме, извадивме некои убави фотографии. Да, ова се некои моменти слики од Лондон, од салонот за Ферари. Не можев да одолеам, мора да влезам и замолив. Да значи ме пуштија луѓето за еден збор. Веројатно се познаваше возбудата така, која ги гледа колите. Дури ме внесува и во некои специјални модели што ги има имаат подземни некои гаражи за поскапи возила, што ќе биде тешко да се оштетат или украдат или не знам како. Така да и тоа го уживав. Да, Кипро, ме интересира и околу Формула 1 спортот. Имаш посетено некои од... Сигурно. Од тие големи звучи, награди. Ке ми звучи чудно. Тоа е тоа, значи, жртвата за да можат овие награди да бидат тука или за да може да се настапи на некоја трка. Не сум бил до сега на ниједна Формула 1 трка. Тие се тие жртви, значи, многу одмори се откажани, многу карти за одмор се оставени така платени. Што да кажам? Професијата, односно ова на прво место е. Прескапо е, значи и во таа смисла. Ниту како посетител немаш? Не. Има желба можеби во имам посетено Формула 1, значи изложба на возила во Лондон што се случи, имаше некое дефиле со возилата се возеа, а на трка како трка официјална не сум настапувал, мада имав исто можност да отидам на Силверстон затоа што ми беше таму, пак морав да работам на оној буџет за настап што се случува во Англија. Нормално семејните трошоци. Тоа е тоа. За секоја трка има различен тип на котизација и кои се критериумите за да речеме едноставно ги исполните веќе да се најдете на автомобилски надпревар и ваква. Па ако прашувате за тука или за во Англија? Генерално не. Генерално можете да направите и компарации. Генерално треба да имате клуб. Јас сум член на Проспорт
клубот тука од Скопје и на пример треба да имате лекарско уверение дека можете тоа, значи се прави стрес тест, мислам, и треба да бидете член на клуб. Од тука со возачка дозвола можете да добиете натпреварувачка лиценца, се стапува пред да во клубот се стапува пред да започне сезоната. Тие се основни работи. И понатаму е, нели, вашето талентот, љубовта, поддршката. Јасно. Кипро, ги споменавме стршлените, така бе, да, вашите да. Фанови. Поздрав за стршлени. Колку бројат? Колку се на број? Па да ви кажам, бројот се зголемува од ден на ден, официјално групата која што дефинитивно застана позади тоа се, мислам, десетина момчиња. Сега ќе набројам некој од нив, нека постат другите ако ги погрешам имињата. Тоа се Мартин, Бојан, Баже, кој што го води исто и фанпејџот мој. Маки, Бобан, Дино, значи тие се луѓето кои што... Ама и најважни двајца заборави сега, односно четворица. Кои ние? Па ние. Да, имам нови фанови, имаш да, стршлени. Прашањето ми беше, ако тие во тебе гледаат Идол, ти во кој гледаш Идол изминативе години? Сигурно имаш, си имал веројатно некој лик кој што ти инспирирал, те мотивирал за понатаму во овој спорт. Бидејќи како и во секој спорт има подеми и падови, треба да останете, нели? Главната водилка кон автомобилизмот беше Формула 1. Имавме, нели, можности тогаш 80-тите години веќе да гледаме многу добри дуели од Алан Прост, Ајртон Сена, подоцна Найджел Менсел и не знам некои други возачи што се стварно врвни, докажани во спортот во секој сегмент. Денес ги гледаме Фетел, Хамилтон, нели? Тогаш не знам зашто се докажуваше на Италијан на Ајртон Сена, меѓутоа мудрото возење на Алан Прост ме фасцинираше. Кој што не би рекол дека сега го правам, затоа што пак атакуваме, пак возиме. Во тоа време, значи, тој ми беше во последните години. Пак не знам јас од која причина, едноставно, дали од нивното однесување како луѓе. Сигурно има и... Да, сигурно има и тоа некоја. Значи, јас се водам така како се чувствувам, не поради возењето или не знам како. Моментално давам поддршка за Фернандо Алонсо, кој што повеќе не настапува Формула 1. Еве, и мајцата е за тоа. Затоа што имаше лоша сезона во Макларен тимот, немаше некои успеси. Исто и Себастијан Фетел ми е еден од добрите возачи, мада и има доста сите возачи што се во топ 10 на сите трки, Хамилтон и ред други возачи, Верстапен и други, значи тие се стварно добри возачи. Имам чувство, Кипро, дека последниве година-две, особено некако фокусот и вниманието се случуваат големи промени во Формула 1. Генерално со нови критериуми, нови правила, нови трки, нови патеки се застават во Мајами, ако не се лажам. Ке ви откријам уште, една... Страшлен станувам, тоа е тоа. Уште една тајна ке ви откријам. Во моментот ги следам само трките од БТЦЦ шампионатот, тоа е британскиот шампионат за туристички возила. Формула 1 и другите надпревари не ги следам за тоа што едноставно не можам да го поднесам тој момент дека се возат трки и дека јас сум во публика, едноставно влијае на мене тоа. Чудно е, не знам ни самиот објаснам зашто не сум сретнал некој. Едноставно гледам инсерти или ќе отворам на Facebook или на нешто на брзина некој инцидент, ако имало нешто ќе прогледам како завршила трката, стартот. Така ги гледам трките. Некои трки сега во последни што се возат од ТЦР исто на инсерти, едноставно не можам да ги следам трките, не знам зашто. Мада се пропушта многу затоа што од секоја трка се учат. Се учи по нешто, нови мајстори, нови дуели каде што постојано се тоа надградува. Поготово луѓето кои што се во спортот, кои што ги знаат сите особености што е битно во пресуден момент, значи тоа одлучува. Значи стоти дел од секундата ви одлучува дали ќе видите пред возило или пред две возила или позади нив. Кипро, како ја одржуваш кондицијата? Како изгледаат подготовките за некоја трка или како изгледаат твоите секојдневни тренинзи и тука и во Англија? Вака, овде кога бевме во Македонија, значи немав никакви посебни тренинзи, се беше нормално, дури се смеевме помеѓу трките со нашите тркачи, значи колеги, кој ќе имавме време за храна, јади повеќе да држи преку денот, пошто цел ден е нели напорно. Да. Повеќе. Така да имаше секаква храна, не водевме никаква диета. Сега кога отидов, значи, во Англија, си поставив задача да пошто одиме веќе на професионално ниво, треба да се бие представувал државата, затоа што во моментов сум во Англија единствен надпреварувач кој што настапува со македонска лиценца.
И нормално пред тие тестирања што ги имав за Volkswagen Racing Cup како шампион на Македонија 2011-та, се здобивате со право да бидете шампион во некој куп за да може да тестирате таму и да добиете професионално седиште во тимот. Нели нормално повеќе возачи се врши тестирањето. И јас таму си го фатив тоа здраво за готово, се работеше сопругата моја успешен каратист. Нормално ги знае сите вежби, се што е она потребно. Два месеци по тешки денови, значи напорна работа во работниот ден. Одвоев по 2 сати секој дневно, 2 месеци за физичкото спремање. И што кога... е со психичкото, извините, прекинувам, ама мислам дека и тоа е... Не, ворете, одлично е прашањето, затоа што баш имав едно лайв видео каде што кажа во тие извини, моменти... Извини, пак ќе те прекинам, бидејќи велиш сопругата, твојата мајка, твојата сестра, сите тие се, нели, пред секоја трка, малку стресот не, доминира. Не, комплетно стресени. Добро. Е, сега, тоа предпоставам тебе, па ти е дополнителен товар кога си во автомобилот и зад воланот и баш тоа, така. Веројатно, треба некој баланс во главата кога... со психата. Ајде, малку тоа да ни го објаснеш. Кога ќе се затвори вратата, кога ќе се спремите на старт или за било што, или за тестирање, или за возење, тука се фокусирате, има една цел. Борбата со десетинките, со стотинките, на тој што вози за прво место му е јасно дека се работи за стотинки и делови од стотинка некој пат. Така да нема време. Може би е малку непријатно како да им должиш нешто, јасно. Како да си погрешил нешто јасно. Кон нив, зашто знаеш колкав е стресот и знаеш зошто е тоа така. Меѓутоа, се надевам на крајот дека сите се тие горди со ова што се случува, затоа што знаат дека се одвива во вистински правец, затоа што тоа стварно се сака и стварно можеме таму да придонесеме со талентот, со љубовта. Ме интересира Кипро и во поглед на некаде при самиот крај категоризацијата во трките, дали да речеме дабл, единично, јас сериозно би сакал да се информирам повеќе, да речеме со Цеце баш се прашувавме како изгледаат да речеме трките од водно. Верам дека секој поединечно ја вози трк, патеката и со времето, има... меѓутоа дали да речеме има постои негде во ритам тандемски или повеќе возила како идат. Видете, на пример во рели категориите има возач, има и сувозач кој што има мапа или му помага на возачот за кривините, да, за кривините да му каже степенот, нели кривината, должината, која брзина, дали да ја скрати, да не ја скрати кривината, отворено да влезе и така натаму, тоа се термини кои што ги користат тие. Например, еве во нашиот случај на водно се вози сам возачот, си седи внатре, значи Фичо видовме неколку. Имаше, да, имаше гости од Србија, мислам дека беше гостин. Порано беше тоа беше национална класа, ако се сеќавате на филмот Флојд со Драган Николич, српскиот филм. Не сум го погледнал. Погледнете го тој филм, мислам дека можете да откриете многу сега работи. Сега веќе покојно Драган Николич, така да. Да, и тоа е тоа, значи сами возат се мери од старт, од како ќе поминете, значи линијата до целната линија, се мерат времињата. Интересно беше на оваа трка сега на водно, на пример во класата Југ имавме 4 коли кои што беа во, мислам дека беа во и во пола секунда беа 4-те коли, тоа е феноменално. Како конкурентно резултат, е, значи, да речеме. Да. И вистински успех за оној што ќе победи. Кој ќе се поборите во секунди. Има спортски поздрав? Некој посебен? Да се поздравиме вака со гледачите? Страшлините имаат ли некаков поздрав за тебе? Па нема, тоа е. За нив е само дека е Кипро број 1 и толку. Кипро број 1! Само да те прашаме, заминуваш за Лондон, повторно враќање, како да те очекуваме, бидејќи сигурно ќе имаме прилика. Па се надевам дека ќе успееме да, баш ми беше битно овдека да дојдам да исконтактирам со повеќе компании. Најдена поддршка само што е важно? Па се уште сме во преговори, на пример, отворена ми беше вратата стручна за ова во општина Карпош, што ми е многу битно. 2013 веќе имав поддршка од нив, имавме емисија. Имавме прво место на водно, значи со таа поддршка. Верувам дека наградите стојат уште таму во општината. Тоа е тоа, значи ќе видиме. Нели, имаме исто така отворено прашање и нели ќе видиме дали ќе има шанси нешто да се возможи и со Агенција за млади и спорт, со господин Дарко Кајевски, стапив мисто во телефонски контакт. Има од неколку фирми се исто така заинтересирани. Не се работи за голем буџет, не е ништо страшно, нешто ќе можам јас да обезбедам сам, нешто ќе треба поддршка.
И сега единствената дилема е дали ќе настапиме во Volkswagen Racing Cup или во BMW Compact Cup-от. И двете се атрактивни, а најбитното е за тоа што од тука е директна скала, значи каде што влечат возачи за BTCC. Тоа е еден од најјаките шампионати на светско ниво што се возат со туристички автомобили. И мојата цел е да кажеме таму, не сум скромен, ќе треба да се докажеме првим во куповите, не се знае, не може да се подцени конкуренцијата, возат сериозни возачи таму, веќе докажени во повеќе шампионати. Со моето немање тренинзи и непознавање на патеките, на самите тестирања докажав дека можам да се справам со тоа многу брзо. И во соработка со шампионски тимови кои што имаат податоци за за тоа, се надевам дека ќе успееме. Јас се надевам дека ќе слушнат оние кои што треба да слушнат за тебе и дека ќе те подржат во сеоно што го правиш. Знаеш колку ни беше драго што Много те запознавме. Да знаеш, да. Навистина поддршка сме сега уште поголема и стршлени сме дефинитивно дело тоа и те чекаме можеби во 2019-та. Може би и семено да не посетите Бутринското шоу, ќе биде задоволство. Се надевам дека ќе имаме... Сигурно има што да раскажем. Има што да раскажем. Секако, да, и се надевам дека ќе имаме некаков успех, ако ништо друго, барам да настапиме на неколку трките таму, па ете да видиме каде ќе се најдеме. Кипро, страшлените ти се подршка.